Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек на наша ТВ. Како што веќе некое време и ви најавуваме, гостин во вечерашното издание е почитуваниот новинар, доајенот на македонското новинарство, Мирка Лилиновски. Мирка, доајен си. Доајен си, готово. Не будеме свестуеш, таман си живеам иллюзија. Младиот и надежен новинар. Надежен, да. Доајен, леле, човеч. Прелетаа годините? Ту, многу брзо. Не ни е животов направен за 50-70. Арно сме живееле по 700-800 години изгледа. Сме изгубиле, сме прокоцкале таа шанса, сега готово. Кој ќе се споредите, како новинар, ентузијазмот што го имавте, меракот која ќе седнете пред машината, запишувам, предпоставам така, пошрафте додека сега, нели, на компјутер ги пишувам, ама се исто, принципот исти. Го имате ли истиот ентузијазам, жара, онака? Па на почеток уопште не сум имала ја никаков ентузијазам, бидејќи не мислам дека ќе се занимавам со новинарство. Таму најдов работа без врски, таму почнав, ама долги години се занесував дека е тоа привремена ставка во мојот живот и дека ќе си излезам од таму. И ќе работите што? Ентузијазмот ми е сега. Па ја мислев со историја ќе се занимавам. Евентуално историја на уметност, антропологија, такви работи ме интересира, новинарство не. А ви интересира ли понатаму тоа? Па да, инаку како би... Историјата, антропологијата? Мора, тоа све си го надоградувам, бидејќи сум хендикепирана во новинарство, тоа го нема, нели? Интересно, сега кога спомнавте историја, во последно време Лјупчо Ѓоргиевски настапува во јавноста и... И тоа не толку со политички, колку со ставови историски. Имено, немав ни план ова да ве прашам, ме асоцираше. Лјупчо Ѓоргиевски настапува, вика, од најмлада нација на Балканот во Европа, излеговме дека сме најстара нација. И се сретнав и со некои колеги новинари кои ми рекоа дека у контактите со него за евентуално гостување инсистирал исклучиво да се разговара за антиквизацијата. Па, ме интересира, познати ли ви се тие негови ставови во врска со... Вака, ако ви кажал, ако вистина е тоа да го рекол, тој покажува базично непознавање. Македонија, на вистина, заради сплетна околности, последна формираше држава, односно македонскиот народ. Меѓутоа, нациите не се постари од 19. век. Нација е политичка категорија. Тој не може да говори дека ние сме најстара нација на светот и ние претендираме да бидеме најстара нација на светот. Не може никој да тврди што има 3 грама образование и што знае што е историја. А да тврдиш дека немаш право да се враќаш назад во историјата, да си ја склопуваш приказната за својата култура, за својот живот овде, за оставштината, значи, која ја, ние ја, во овој период сме, ние, нели, наследници. Тоа е таков абсурд, мене ми личи, уствари, на една платена кампања, која не се разликува ништо од онаа што била, да речеме, на почетокот на 20-тиот век, пред Балканските војни, за Балканските војни, со Србија, со Бугарија и Грција, околу Македон. Интересно. Значи, што ни порачува он? Истото што тие државни политики го порачувале за македонците. Дека се непостојни, дека се од вчера, дека се флотантна маса. Истото го, тоа е мисијата на Лјупчо Ѓоргиевски. Ама таа не е од денес. Лјупчо Ѓоргиевски, овој став, дека не постојат македонци, дека се вештачка творба, како што тврдеа, нели, долго време и бугари, и грци, или партиска творба на коминтерната, го тврди он од 91-ва. Првиот негов митинг во Охрид, после негова посета во диаспората во Америка и Канада, беше дека тој не сретнал македонци. Дека македонците се делат на македонци-срби, македонци-грци и македонци-бугари.
20 години после тоа, Лјупчо Георгиевски сака повторно да разговара на иста тема. Негирањето на правото на еден народ да се враќа назад во своето минато, да си ги истражува корените, значи корените не е генетски, корените на начинот на кој живее. Тоа е, како да ви објаснам, тоа е таква негаторска политика. Вие, треба ние сега да се срамиме дека на македонско тло, каде да копнете, наоѓате траги од античкиот период. Античкиот период не е грчки период. Не само тоа, да ви се надобрзам. Пред неколку дена имав еден археолог професионалец овдека гостев во емисија, кому ја провиравме неговата стручна книга, издадена за англиско говорно подрече за Оксфорд, за истражување на неолитот. Да. Имаш интересна теза дека неолитските шари, кои можат да се најдат и на други места на планетава, ние ги имаме во некаков континуитет кои ни се наоѓаат и во денешниот фолклор. На Гранчарија, во Плетеното, во Ткаењето. Ја викам, извинете, не ќам да бидам наметлив, но го прашам, викам, можеме ли ние да сметаме дека постои некаква културна нишка на некаква си култура која се проткајува од неолитот до денес? Викам, како наследници, да, вика, и тоа без прекин. Да. И тоа не е ништо политика, тоа е ноторен факт. Е, па тоа е. Иако не го зборевме, на мене ми е доказ. Сега е политика. Сега е политика. Бидејќи некој го... Некој не е задоволен дека може да речеме, значи, некој во својата политичка агенда има поставено дека македонците треба да останат, како да речеме, европски шајшутки. Без идентитет. Чергари. Без идентитет. Чергари. Да. И кој како ќе стигне според потребите да му додава идентитет и да си одзима дел од ова културно наследство и историско. Не им се бендисува, така да речам, излегувањето на македонскиот народ од фазата на детска градинка и растење, самосвест. Знаете, кога имате народ со самосвест, не може секоја, ај се да не си изразам, секоја шуша што ќе дојде од надвор да ви продава глупост и вие да морате да ја купите. Како што сега гледате, ни се случува. Ви стварат амбиент, тој не е случаен, медиумски, политички, со странски изјави на разни луѓе што доаѓаат. Тие се платени за тоа, баш им ја гајле што ќе изговорат. Едноставно ви создаваат амбиент да сватите дека вие мора да си смените, да речеме, име. Наши политичари, наши новинари, наши видни личности, велите од надвор европратеници, странски политичари, да, странски фактори и така натаму. Прилично очајно. Имаме ли ние пријатели? Имаме ли ние пријатели кои не поддржуваат во нашето автентично... Политика нема пријателство. Значи, државите си имаат интерес. Нормално, ако видат дека имате меко место во одреден, вака, на одреден простор, што ги кошта да дадат изјава да си решат они своја ствар? Зошто би требало да се мачат, да се потат? Они, видете, они не ви прават ништо, односно не донесуваат. Нели моќни се? Нели имаат власт? Нели имаат моќ? Зошто не донесат одлука и да речат, од денеска вие сте за нас, да речеме, шо знам, Северна Македонија. Проба така Европска заедница 92 година. И одма се декларацијата повлече. Во Португалија? Да. Знаат они дека тоа нема по меѓународно право. Тоа значи тумбе да се сврти светот. Тие сакаат самите ние да си го смениме. И затоа се овие, како се вика, кобајаги. Слободни стрелци, напредни, евроатлански ориентирани. Не се платени, лобисти се. Но македонскиот народ му се зацврстува вербата во последниве години. Напротив, му се зацврстува вербата дека е автохтон народ,
дека е автентичен, дека се наследници на ова, на оваа земја, не се дојденци, бидејќи, нели, русите го имаат сега тој проблем. Баш Путин им рече, окей, шести век, кај сме ние пред тоа? Значи, ама сите истражуваат, копаат Германија после 60 години, пошто и таму немаше слобода. И таа беше окупирана земја така, така. И поделена. Сега, од 2006 година, масовно, значи, археолошки локалитети, а они сиромашките, до Рим се, негде, римскиот период дојдени, затоа што... Да мрдат. Да, не, не можат, немаат материјална култура пред тоа. Културата во стариот век била доле на југ, околу Средоземјето. Нагоре так. Било така, граделе со од дрво, знаете, тој материјал. Добро, рековте, немало материјална култура. Да. И живи срекни се, што, да речеме, јас баш гледав сега скоро... Ако налетат на наколна населба. Нашле дел од опрема на римски војници, па тоа... Слават археолозите там, па гледам, Велика Британија, копаат околу Стонхендж, негде да најдат нешто, дел, да речеме, што е? Да си ја поврзат, знаете, таа алка зошто на е тој континуитет. Еве како Европа се е поблиску до обединување? Зошто е тоа потребата се толку посилна како никогаш до сега да се истражуваат корените? Значи, не само кај нас, ова не е некој процес од кој ние боледуваме. Не, тоа е човечка потреба. Исклучиво, ја разговарав со господинот Тентов и господинот Бошевски, кои беа поканети од страна на русите за каменот од Розета, каде што го представија јазикот, преводот, овде кај се подложни на подсмев и смевање, додека таму и од Срби дури со голем респект беа со слушај велат дека има страшен интерес да се истражува. Сега се врати, мислам дека Тентов сега се врати од Санкт Петерсбург и дека му е комплетно прифатена теоријата. Сега јас не сум се видела со него, ама слушнав дека да. Меѓутоа, знаеш што е карактеристично за општеството, зошто не за како македонското? Зошто и во Германија? Зошто се иде? Зато што сега да се вратиме на Кунта Кинте. Не, ама зошто се бараат тие корени? Па човекот зошто сега? Е битие кое, како да кажам, така е скроено да мора да има сеќавање, да ја има таа врска, тој линк со, за да знае кој е, да знае зошто, да речеме, ваква чаша произведува, зошто има такви обичаи какви што има, зар не? Еве, сега зборевме за шарите. На неолитот, кои потекнуваат од неолитската култура, не сум се, токму од овие простори. Не сте се прашувале, зошто вака, баш вака абстрактно, као некои бубачки насликани, так. Зошто боите црвена, црна? Значи, вајда... Зошто некое село носи такво име како што носи? Од каде ни се имијата на планините кои ги дава? Тоа се све... Значи, човекот е љубопитно существо, сака да знае, како што сака да знае што му е смислата на животот, кога толку кратко трае. Но вело дека се во ова треба да биде. Дека се во ова е еве ги медиумиве да ги отвориме, така? Јас се фатив за овие пишувања, да не зборам за електронските. Да, добро, тоа е. Кои велат дека е тоа ретроградно, дека тоа се сили кои само не оделечуваат, не изолираат така, и не оделечуваат од Европа. Знаете како не уча во школа? Не е страшно да си глуп. Глупиот човек е свесен дека е глупав. Јас сум среќавала глупави луѓе што ми викаат, види. И добродушни се. Глуп, не знам. Страшно е која ќе ги видите тие, јас ги викам полуинтелигенти. Со 2,5 книги прочитани. А, учени, недоучени. Нешто слушнале, недослушнале. Наеднаш. Или станале експерти заради тоа што бубале. Знаете, нашиот школски систем не образува слободни личности и критички умови. Отворени за сознанија, за да се апдейтираат. Нашиот систем образува репродуктивци. Ке земе учебник, само ќе му речат ово е марка од надвор, ќе го набуба, ќе ви го, ако го дотолку полошо, ако го прочита на англиски јазик, после ќе ве тепа, која ќе ги прашате со по некоја реченица на англиски, демек мислата полесно им иде
на англиски и толку. Прашајте било кој од нив автохтоно да ви произведат нивна теза за нешто, нема да може. Во економија, во култура, во... Ја се изнаслушав овие години. Што, видете вие, без да знаете ништо за дешифрирање, да речеме, го откачија, не го откачија, него го делегитимира, го декласира трудот на овие двајца дешифратори. Значи, едниот академик, другиот професор. Откаде, видете се, прво што ким го видите незнаењето, вика, откаде овие, едниот, не знам што е инженер, другиот математичар, физичар, откаде они знаат да дешифрираат? Па, основна информација не знаат. Дешифраторството е врзано со математика. И со кодниот јазик. Јасно. Да, а информатичар може по-добро да ги разбере. Историчар не може ништо да направи. Археолог уште помалку. Правник, па да не збориме. Дешифратор мора да биде математички ум. Дали ги имате слушано кога ги читаат текстовите, како да, тоа да, звучи? Да. Ама јас не можам ни да претендирам дека дали сте ги слушале текстовите преведени во Винч? Да, да, ги слушам. И од Винч? Тоа... И србите се фасцинирани од цело. Јас и вие не разбираме тоа. Треба научната јавност да разговара за тоа. А кај нас научната јавност не се... Како да речам? Луѓе кои се базирале врз авторитети од Англија од пред 300 години, чии суети ма, сега треба да ги рушат. Секој ден такви теории. Секој ден паѓаат теории. Освен кај нас. Ба ние сме, како ви реков јас, школскиот систем и обштественото уредување овдека признава само медиокритетство. Да не штрчи никој, да не таласа, нели така вика, бидејќи тоа ствара турбуленција и го менува вредностниот систем, бидејќи кога откривате нешто, доаѓа нешто сосема другачије, поинакво, од она што ве учели. Вас ве пореметува, вие можете да му смените на некој што учел дека, еве како ние што сме учеле, дека хеленистичкиот период е уствари грчки период. Се сеќам на една наша приватна средба, каде што коментиравме една емисија, деватна се случуваше на една телевизија, каде што имаше можност гледачите да се јават и да искоментираат нешто, па во таа можност да се искоментира за актуелна политичка состојба, обштествена состојба кај нас, се јавува гледач и на национална телевизија и вели, а ти, парафразирам, Петко, ти не си роден у Македонија и не можеш ти да збориш за такво нешто. Се сеќам утре дента кога разговаравме, вие рековте, а Македонија и македонскиот народ се уште не е спремен за една голема промена што светот ја направи цел Западен блок. Тоест, да го промени однесувањето, да престапи од договорното во пазарно обштество. Па, еве, ние, уште ни е металитетот. Државата да ни гради фабрики, државата да не вработи, да. Државата да се грижи и ако има некој повеќе и заработи да повеќе, да биде на јавна критика. Па, како деца. Без пардон. Како деца. Јас ги гледам секој ден примерите. Да речеме, пред 10.000 години е измислено, не знам тоа како се вика, канализа на воднување во Месопотамија, во Сумер, Јакад, во Египет. Верувате вие дека во 21 век ние само од 41% обработена земја, значи толку сме стигнале да ја обработуваме, канали, наводнување, уште не знат. Гледайте нашите земјоделци. Плачат од суша, плачат од дошт, град, чекаат некои канали да им чисти. А сакате да у Европа да бидат компетитивни со производство, а не дај Боже па да очекувате да отвори на компјутер и да бара, како се вика, грантови, поволни, да превземе иницијатива во свој рац. Не. Ај да ги оставиме земјоделци. Ми работници, бе. Јас порано, кога се дешаваше... Па еве, Джонсон контрол кај нас, првиот проблем што им излезе кога разговара со некои раководни луѓе, вика, нашиот проблем сега кај вас ни е способна работна сила, стручна работна сила. Значи, најобичниот работник кај нас
за да работи ваш работник, немаме, тек треба да ги обучаваме тие луѓе. Не, немате бидете, способ... кога се менува економската, така да речам, основа, значи едни фабрики пропаднале, добро, а други кај нас за несреќа не се ни појавија, меѓутоа, државата е таа што треба да направи социјални програми за преквалификација и додека да се снајдат луѓето. Но кај нас се бара пензи, не преквалификација. Кај нас само се овка, тоа зборувам, ние, нашиот народ е научен некој друг да му, а и му водеше гајле 60 години, друг да водеше гајле друг. Партијата водеше, односно, што ќе речеш... Ти да ќутиш тие што ќе речат, али тебе да беше добро. Беше за нив толку. Добро. Тоа е, значи, ниско животно очекување. Во овие 20 години, таа навика, политичките лидерства во Македонија, не се обидуа да ја сменат. Напротив, одлична подлога е за да го работиш како бавча. Затоа што паметен човек, кој свесен сам човек, иде на пазарот на трудот, не можеш да го контролираш. Е, сега видите, тоа е неверојатно. Нашиот човек феноменално ги разбира пазарните механизми. Кога идете на пазарче. Добро. Феномен, ама ќе видите цела економија. Одлично добро знае. И што е побарувачка, и како се формира цена, да, и како да те вози, и како одлично да профитира, да, све знае. До. А во државата уште чека во криза так да му отвори фабрика капиталистичка, значи во капиталистички амбиент, владата да му отвори фабрика. Фабрика. И си викаш сега, види. Е, сега улогата на политичари, на медиуми, на интелектуалци е да го просветиш. Помогне, да го просветлиш, да го промени. Не, не, кај нас е обратно. Ја подгреваат таа особина, гледате вие како се пумпа неколку месеци, каде се трошат народните пари. Па ја барем прв пат сега, знаете кај се трошат. Во целиот мој живот ја гледам каде се трошат, односно каде планираат, уште не сум видел. Не, не, гледам како се планира каде да отидат. Добро. Ја сега почнувам да се прашувам, кај се трошеа моите пари? До сега. Па да. Немавте ние до сега стално, нели, плаќавме све. Да. Имаме ли улици? Имаме ли атмосферска канализација? Имаме ли тревници? Имаме ли болници? Имавме ли школи? Имавме ли, не знам, што да, каде да пипнам, немавме ништо. И стварно, кај ми идеа мене народните пари? Зошто порано никој ништо не прашуваше? Сега, баш кога има прв обид, јас уште не знам дали ќе отидат сегде. Народните, кај ќе отидат за тоа? Ќе одговарат вас? Не, не, ќе одговарат, ако не ги троши. Затоа и новинарите ќе контролираат дали ќе се остварува тоа што е... Па јас имам намера да контролирам. Другиве не сум сигурен што сакаат да контролираат. А тоа не се сомневам. Но, господјо Вилинос, мислам дека работиве малце се, како да кажам, после избориве, каде што по не знам кој пат опозицијата губи, а уште повеќе се зацементира власта на позицијата на ВМРО-ДПМН, доаѓа до прашање, сега повеќе е филозофско прашање, но тука сте вие многу коректни, имате многу јасни ставови. Постои една теза дека секоја апсолутна власт има тенденција да се корумпира. И затоа во едно општество главната одговорност за демократијата ја носи опозицијата. Бидејќи таа треба да е балансот. Така е, не, опозицијата ке нас е во многу една лоша состојба. Губи последователно повеќе години локални и парламентарни председателски секакви избори. Пет избори. Што е дефинитивно алармантно. И сега... Зошто? Ама стварно не можам да сватам. Добро. Го слушнав Ивица Босевски... Не, зборам алармантно, морам да кажам. Друго, за нив, од нивни аспект гледам. Вака. Да. Значи, проблем во Македонија е дека, прво, очигледно сме затворени. Затворени и имаме, не знам, извитоперени, некој ни ги извитоперил, сваќањата за тоа што е демократија. Па сакате да ви кажам колку... Еве. Велика Британија, значи, имаше десна влада 17 години. Па сега има, еве, колку е, веќе 12-13? Лева малку, влада. Лева влада. Шведска имаше 20 години
социјалдемократи владеја. Да. Јапонија 50 години либерал-демократи владеат. Вие мислите дека ако еден мандат... Не, не, тоа не. Ама тие земји имаат опозиција. Имаат кажа, ама кој ви кажува? Ама ист, видете... значи, не е опозиција, значи, да идеме вака. Окей, ве разбирам. Треба опозицијата да биде и јасна, и транспарентна, и но, критичка, но треба да има опозиција. Ние немаме опозиција. Значи, се, ја не можам да ја измислам, нити ако, па вие. Ако обштеството функционира и институциите на една држава, тогаш прашањето на опозицијата станува бесмислено. Не. Ако законите се спроведуваат, ако законите, судовите функционираат... Тоа не, тоа е... За да имате функционална држава, институциите мора не само да се наброи, туку и да функционираат за потребите на граѓаните, бидејќи тие се сервис. Добро. Јас го платам, вие го платите тој так. Сервис. Тој так, службеник таму треба да биде свесен дека без мене не може да земе плата. И мора да ме услужи. Тоа е едниот сегмент. Вториот сегмент е политичкиот живот. Значи, не може општество плурално или не може било кое општество да обстои, бидејќи секој човек, па и секоја заедница има противречни интереси со другите. Тие се групираат во политички партии, во интересовни здруженија, во невладин сектор, како сакате. Тие придонесуваат за, така да речеме, низ контролиран хаос, односно контролина преку процедура утврдена, низ контролирана дренажа го хармонизираат општеството преку тие противречни интереси, потреби на луѓето. Проблемот во Македонија не е тоа. Проблемот е што нашите политички елити, углавном, се уште живеат во еднопартискиот систем, во она време кога немаше партии. Тие го создаваат амбиентот во Македонија да народот, крвнички, да речеме верниците од едната партија, крвнички гледат као на крвнички непријатели, као на идеолошки непријатели од противничката или алтернативната партија. Добро, тоа трае подолго време. 20 години србофили, бугарофили, атеисти, комунисти. Па тоа е незрелоста овде. Се одржува еден свет кој веќе заврши. Заврши и Втора светска војна, заврши све. Нема таков вид на непријателство. И Холивуд више ги потроши сите непријатели. Нема. Ги изреди, нели? Од, как се вика, Афганистан, Источна Германија, Срби, Руси, кои све, Кинези... Среќа остана елиените, да имаме забавни филмови. Уште и Северна Кореја ќе истрошат и нема веќе. Пиративе од Сомалија ли ќе им бидат? Значи, нема. Разбирате? Светот, а Македонија уште не прифаќа. Кај нас, да речеме, јас во собрание, често вака слушам, идеолошки се етикетира како у времето на Сталин. Левица, која се обраќа на десница, вика, вие чавеизација на Македонија праите. Па, Северна Кореја ќе ја спомнат у некоја корелација. Па, Куба ќе ја спомнат. Пазете, левичари. И сваќам дека статусно они го доживуваат као статусен символ, као статусна предност, да се учипат да кажат дека се западно ориентирани. За нив тие имаат комплекс. Кој, генерално сите наши политичари не, или политичарите сите, од левицата? Не, не, и десницата. Така? Мислат дека светот е се уште поделен на лошо источно царство и добро западно. И они, што и да се каже, од таму, они матрица. Критички не може да промислат. Ама и медиумите така ги врзуваат работа. Таму идат на обука. Кешираат паричиња, таму гледаат. Видете, тоа си е... А, зашто? Овој па свет богат си ствара клиенти.
со најмалку пари, кога можеш ти за 500 долари некого да го... Купиш? Не, да ти ја минува. А тој среќен дека прошетал негде, дека го викнале на некој прием. Што мислите дека имаме ние некоја поголема цена? Толку ни се мисли. Дека не сте ги гледале, јас сум ги гледал. Не сум ги гледал. Охо. Многу е поразително. И они отворено ќе ви кажат. Ако не им се ставите на располагање или ако не ќе одбивате да примите поклон пари, ќе ви речат, ќе ви избришеме од листа, па нема да ве викаме, па нема да партувате. И тоа е за нив, за 90% од тако звана експертска тела. За жал, Мирка, не ги знам, не го знам тој свет. Ја, мене ме произнесе народот, ама затоа не ме сака таа фил. Кажете ми вие, нормално вие, вас во една држава, така гласни борци за човекови права, не ми се симнуваат од врат да отјутат еден таков скандал каде што полиција киднапираше човек на граница, тој Ел Масри, шест, еј, знаете ли вие што значи, си тргнете негде во странство и ве киднапираат, и основна работа, дебата да отворите, да истражите, како се случила таа замена на идентитет? Што му правеле на човекот? Зошто? Не дали е араб, баш ми е гајле што е. Човек е. Так. Државата киднапирала човек. Се избламиравме на светска сцена. Се загрижи некој од овие? Не. Од Најчевска? Сите кјута. Јас сум ги прашувала. Зошто? Да се замериме на Америка. Америка сега ќе му платја оштета, ние уште не смееме да зуцнеме. Да се замериме. Таму се јавуваат сега за Гвантанамо да им кажат на човекови права се уништени, не оштетени. Колку години можете вие у притвор да држите? Кај нас нели како се галами, што треба толку притворите 6 месеци? Ене би 6 години се. Кажете ми, да идеме сега на... Малце би сакал да ја студираме македонската политичка сцена. Оно што е најактуелно последниве месеци е враќањето на Бранко Црвенковски во СДСМ. Нешто што, нели, по долго време се беше најавувано и, нели, бидејќи беше кажано, вака, да генерализирам. Во Македонија нема демократија, во Македонија власта ја здисана, и дека потребно е обединување на опозицијата, па се излезе со ресетирање на СДСМ, како и нов симбол, многу сличен на холандската лабористичка партија, Розата и Тупаницата, и слични работи. Како ги коментирате вие овие? Значи, вака, прво да кажам, дека не само нашата левица во Македонија, левицата во Европа е во длабока криза, и тоа не од сега, од моментот кога одстапи од својата базична идеологија, кога го прифати либералниот капитализам со таков жар и страст, посилно дури и од промоторот на тој... Десницата само. Не, значи, Регановиот концепт. Регановиот. Од 80-тите години. Левицата и во Европа, и во Македонија, иако имаат многу различни судбини, не левицата сама по себе, туку елитата беше веќе блазирана, отуѓена, самодоволна, и та, како да ви кажам, прифати да игра на туѓ идеолошки терен, и од тогаш натаму нема продуцирано ни една нова идеја, ни една своја платформа, така да речеме, да се обнови, идеолошки да се обнови, за да знаеме што застапува алтернативно. Значи, го прифати либералниот капитализам и остана насукана, бидејќи во меѓувреме десницата, од традиционалистичка и конзервативна, отиде во друг правец, им влезе во дворот, значи, напуштена ледина, обрасната со трева. Кај работниците, кај селаните, да, кај народот. Да. И направи партии народни. Так. И сега, истото се случи и во Македонија. 80-тите години,
Немаше ни социализам, ни ништо. Имаше бирократизам. Во рамките на една партија, кариеристи, за да си успеат во животот, си зима членска книжка на Сојузот на комунисти, не затече плурализмот, абер немаа шо значи тоа, решија да го фингираат. Се разбегаа истите, значи од таа една партија се разбегаа во други партии, ископираа од Европска заедница тогаш и мињата, знамињата, не ги гледате сите им систи. Така. Плаво, жолто, бело, петокрака, плава, жолта, бела, тие варианти се вртат и сите имат предзнак демократска. И сега што се случува? Бидејќи македонците се еден народ кој тешко прифаќа новини, по дефиниција си гласаше за оно старото што го знае, а оно другото, као ВМРО ДПМН, сите нас не плашеше. Бидејќи ние имавме идеологизирано образование, каде што ни се кажуваше дека се бугараши, нели? Си имавме една нашминкана, ретуширана историја и се плашевме од тоа ново. Не дека таму цутеа рози, но ние се плашевме. За тоа време левицата не направи ништо да се модернизира или да се трансформира во Европска партија или да направи исчекори населението да го прифати плурализмот. Одлично им одговараше овој фингерај, уствари еднопартиски систем. Све под контрола, а никаква промена во себе. Значи, СДСМ е партија која 17 години не успеа да напише своја програма. И сега доаѓаме до овој момент. Значи, 9-ти конгрес. Ресетирање, предпоставувам, значи почнување, нели? Идеме from the scratch. И што имаме? Имаат лидер со акламација и модржа воспитен говор, прогласи воредни мерки, а програма нема. Вика, тоа го слушав и не ми беше јасно. Кој сака, зад овој символ ќе се нареди и добро, кога ќе се наредам, што застапувам? Зошто сум ја член, да речеме, во таа партија? Знае ли некој од тие што му аплаудира, што уствари они ќе застапуваат? Викаат, сакаат да дојдат на власт. Молам, легитимно, па нормално. Меѓутоа, за да ја освоиш власта, треба да ми кажеш шо ќе правиш со таа власт. За да ми кажеш шо ќе правиш, треба да напишеш програма. За да видам дека таа програма сериозно нешто зборува, нуди, треба да ја видам платформата. Околу што? Значи, мене ова вака ми изгледа. Излага лидерот, знае дека ќе биде избран, нема контракандидат и вика. Имам намера на мојот плац да градам куќа. И кој е со мене? Ако не, отворена ви е вратата. Логично ќе праша некој. Добро, да видам сега. Шо квадратура ќе биде? Прво финансиска конструкција за ова. Како го замислуваш Зданиево? Зошто со два влеза, а не со четири? Ако уопште нешто мислиш. Добро ли е за ниво што има таков избор, само е еден изборот, нели? Нема избор. Еве го абсурдот. Избор, зборот избор. Е да бираш помеѓу некого и нешто. Избор е симбол, јазичен симбол, значи за повеќе опции. Они самите велат дека и избор не стојат заедно. Добро, но реално ситуацијата они велат дека они не би успеаа да пронедат, ова се нивни зборови, значи не нивни луѓе. И веруваат дека единствено само Бранко Црвенковски го има тој капацитет да му се спротистави на Никола Груевски. Што ако умре Бранко Црвенковски утре?
Значи, СДСМ треба да пропадне, бидејќи освен него никој не може да е. Ете, да, само не е тоа карактеристика само на СДСМ. СДСМ само до крајни граници више, значи до екстреме отиде на таа болест. Истото владе и да ги прави ВМРО, зар можете да видите сега у ВМРО, но кој ќе биде нов лидер, бидејќи Груевски се наметна уште на првите избори направи тим, да, млади, ама он е експонентот. Никој као звезда не се пројави у меѓувреме. Тоа е лошо. Или Стојан Андов 20 години во ЛДП, а бре еден човек да не излезе од таму. Освен оној, како се вика сега, Ивон Величковски 2-3 пати на избори. Еден кадар да не можеш да извадиш. Или кого да биде? Дзинго. Цел живот е Дзинго, зар нема кој друг да дојде на негово место? Ја знам дека има долговечни лидери, ама звезди да создаваш кадри. Но сепак сите овие се помаргинални. Сепак СДСМ има некое стабилно, они не се под 200 и нешто илјади гласачи скоро на секои избори, нели? Но не успеват, и тоа е нивното гласачко тело кое е прилично стабилно, кое е прилично јако. Нема веќе стабилност. Нема стабилност. Добро, тоа е ваша анализа. Но не успеват да ги придобијат неутралните, оние што се неопределените. Видете, на прошлите избори, значи... Последни локални што беа, да? Не овие, него парламентарните лани. Да, после Букурешт. Да, ја бев дури запрепастена. Немаше ни една местна заедница каде што они победиле. Местна заедница, значи, нивните улици, каде што живеат, каде што се сконцентрирани, нивните семејства гласале против нив. Тоа е сериозен, тие не сакаат за тоа да се отвара као тема, да се продискутира. Тоа е сериозен проблем. Не можете, како што не можете сега више ни на американец, а каму ли па на светскиот пазар да продадете, како се викаат овие коливе на General Motors. Едноставно нема, пазарот е презаситен, тоа не купува таква стока. Исто им се случува и на нив. И зато и банкротираа овие. И следните избори, уште не се. Уште полошо ќе биде. Зашо вие очекувате... Се очекувањата се многу поголеми, се одоаѓа. Не, не. Нивните се големи и смешни. Народов знае, не може човек кој бил толку долго и ги прошол сите функции, имал целосна контрола во државата, добро, не испорачал до сега резултати, добро, и сега се враќа за да почне ново. Има ли... Не може. Реално да збориме. Не може. Вие, ако никој... мислам дека бевте едно време близок соработник, ја не се сеќам на тој период. Не соработник, сега сум се... Како соработник? Сум се дружала со него. Сизвино. Да бидам... Соработник. Добро. Соработник е друго. Сизвино. Добро го познавате човекот. Велите дека нема никакви заслуги за себе. Колку може да биде... Не можам јас да речам нема никакви заслуги. Ве молам тоа. Не можам да речам, он кој сепак... нема успех за себе. Тој нема. Еве, јас, која сум била толку близко до него, седнувам, значи, наједноставен тест правам. Пред мене бел лист хартија, и сега, а имам слоновско сеќавање, и викам, ај сега, три работи наброј, што ги направил и што биле успешни. Кога викам три работи, прво што ти паѓа на памете, што изградил? Што останало, а тоа и не му сум го кажувала во разговори. Ќе умреш утре, човече, по нишо не можеме да те запамтиме. Една реченица мисла твоја нема. Само тие фразичките демагошки. Што си изградил? Библиотека, болница, 2 метра пат. Ништо. И крај. Едино што ми текна, дека кога градеше Љупчо Георгиевски манастир кај него и ние го пердашевме, он после известно време, дали он изгради или он се подпиша по тоа, во селото Слапино. И викам, добро сега, валјда нешто друго. Нема. Нема. А и он не може да се сети. И затоа вика, имаше пуно работи, ние малку ли кризата ја поминавме, војни, демек, спречувавме.
Што направиш? Што направиш за ме народните пари кај ги трошиш? Зошто не се Крај. Случи? Зошто не можеше да се случи во СДСМ она што се случи во ВМРО? Како успеа во ВМРО да се изгенерира нови луѓе? Па на конкурс. На конкурс. Па видовте вие, јас сум се смеела. Кога дојде Груевски на вас, кога Лјупчо... Вака. ВМРО има една друга особина за разлика од СДСМ. ВМРО никогаш не бил власт во Македонија. Бил проскрибирана дружина. Што значи тоа, вака, објаснете? Забранети беа со закон, по голи отоци иде. Добро. Така? Така. Као непријатели државни бе. Така. Тие имаа потреба да се докажат. И вадеа идеи. Овие мислеа дека од татковците наследија и дека ќе бидат вечни. Нема потреба, као аристократи што не се трудат да создадат нова вредност, него се возат на наследството, тоа се случи. Лјупчо Георгиевски прибираше луѓе. Значи, на страна ние политички, дали сме, се вреднуеме на ист начин. Но тој прибираше луѓе. Имаше поотворен ум затоа што му треба. Груевски пак е од уште по младата генерација кој воопшто немаше респект према стариот, сега јас така си помислувам, добро, према стариот дел од ВМРО ДПМН кој што е идеалистички, емотивен, јер е неупотреблив за нови услови, не може да кому да искрира нова вредност. Кому Бошковски сега му се обраќа со новата партија? Бошковски е една фигура од тоа време, гледате, он рецитира. Тој не може ништо мене да ми пружи. Ништо, сваќате? Ништо како нова вредност, како нова идеја, нешто. Не може тоа, тоа е завршена приказна. Идеалистите се добри за да си седиме вака дома, да си причаме. Меѓутоа, ти да менаджираш држава, да обезбедиш развој на една, преку една генерација на друга генерација, да, тоа бара образование и тоа сериозно, мозок, значи идеја и тимот што ќе ја реализира. Но изборот е еден, државникот е многу вешт во реториката, многу вешт во манипулирање со јавноста и сепак на таков начин успева да задржи под контрола целата партија која е унисона во неговото враќање. Не е точно. Се извинувам. Само што тие ви реков. Јас зборам општиот впечаток што се добива. Така, луѓето кои немаат храброст да прозборат јавно, добро, тие јас ги дисквалификувам бидејќи тоа не се цели луѓе, него половина. Значи видете, ако ви дојде лидер и вие со акламација го избирате и тој не ви соопштува програма, него ви кажува дека на три дела конгресот, сега прво имаат анекс на конгресот па ќе бираат раководство, па по три месеци новото раководство ќе ни соопштала програма. Ја опклада ставам дека и овој пат нема да ја напишат. Зашто ја најавија, нели, дека ќе ја земат португалската, ќе ја испрепишале, пошто била таман као за Македонија. Добро. Еве, ни неа ја нема. Значи, проблем има СДСМ, таму нема унисоно членство, него има додворувачи, се плашат, мислат дека човеков ќе успее да се врати на власт и они тука да бидат построени. Пошто знаат дека е он осветољубив. После тоа има да ги избриша. Ако не му се лојални или ако збор. Кутивките со вазелин? Па тоа, тоа е најмалку. Сиромашкиот Бучковски, не го гледате, пена фаќа од зборување, од додворување, пошто знае дека тој на јавноста прв пат и соопшти дека го викале папа. Нели? И сега тоа се платја. А кај Црвенковски е тој методот. Не е веднаш да ве екзекутира. Него има да се печете, па одалидо и да чекате. Тоа се специјални методи. Така да, што се однесува до СДСМ, ја опклада сум ставила
каде сакат. И сметате ли дека дека може да ги вклучат повторно сензорите за народот, да чувствуваат што на народот не му треба, што да можда може, да се... ама да не беше овој лидер. Ова е иконата. Иконата и сведоштвото на несреќата на оваа транзициона генерација. Еднаш му простија 2002 заради шокот од војната. Не знаја дали е војна или не, и заради начинот на кој Македонија изгуби. Да, ја добиеше војната. Македонија и Лјупчо немаше да се симне од власт. Значи, доби шанса, добре, уште еднаш, 2002 и никога не да му простат. За таква измама. Значи, и да се врати сега, начело на партијата за никого не е разбирливо. Вклучително и за членови од СДСМ со кои ја, да речеме, комуницирам. Не можат да сватат што сметате е тоа. Дека ако вака по некоја логика сега ве следам, сметате ли, бидејќи нели, и таму се размислува со нова подобра програма, ако не се излезе од ВМРО-ДПМН, која има некаква програма, па и нешто спроведува од тоа и го гледаме, а сметате ли дека нивниот рецепт успешен ќе се повторува од 2002? Не, не. Да настапат после криза или генерирање криза? Да, ама тоа, видете, времево не е исто. Тоа е проблемот со некои луѓе што не сваќаат дека нема да се врати времето 2001. На... Не само тоа, нема да се врати ни времето кога сме живееле во социализма так, кај Тито. Так. Како они сваќаат? Вака. Значи... им се чудам на умот понекогаш. Како може да очекува да се врати на власт кога три години целата енергија ја потрошија како да го срушат рейтингот на непријателот? Ако сакаш да се вратиш на власт и да му парираш, напрај програма, напрај влада у сенка, кога ќе излезе Груевски со идеја за закон, не знам што, излези ти со твојот, дебатата се води на најнормално, рационално ниво, а Мирка и Јанко со цегерите на пазарче ќе купи или од оваа тезга, или од оваа тезга. Која роба поише ми се свиѓа? И кој продавач повешто ќе ми ја продаде? Ние овдека, значи не ние, СДСМ, го остави три години Никола Груевски да му го ора, затоа ја почнав со Европската левица, да му го ора левиот простор. Работниците, со идеи, земјоделци, работници, млади. Оно што беше стандардно лево ориентирано, да, и левицата, авангардата, што го поведуваше. Да. И сега, сиромашните он веќе истрчал у овие три години многу, СДСМ до прва сега, кај ќе му влегува? У негов простор? Па, кога ќе ми прозбори мене, левица, за, како се вика, како да се трошат парите, ќе излезе некој од актуелна во власт, ќе ме подсети дека во нивно време 4 милиони евра дали се одвајале за земјоделство. И ќе ми ја потикне меморијата да се сетам што зборувале. Кога ќе рече дека синдикатите, дека мора работниците подобро да бидат платени, или стечајците, не знам што, под... ќе ти се врати меморијата што направивте вие за да бидат подобро платени. Значи, се иде на варијанта на кратка памет на овој народ и со... Епа, види, ја не можам да разберам. Со перење мозок преку интензивно медиумски? Не може. Тоа очигледно до сега не е мисто на ниједен медиум. Не му успева. Па се отцепи народот од медиумите од 2002. Се отцепи. Да. Јас тоа го осеќам пошто работам у медиум. Не, не, ферма, он ке те прочита, он ке те чуе, уопште не те прецепира. Ама нема да ти го прочита тоа. Не, не ти верам. Еве, гледам дека некои собственици на телевизии, совестници, све упорни ништо, да се вратат ништо преку власт, страшни кампањи, гледани се, но не поминува кај народ. Оно што го рековте дека стручњаците на ЦИА која доаѓаат овде, ја го повторував тоа, кога вика сондираме, вика, и викаме дека позиција ќе има толку проценти, опозиција толку проценти на избори, и го добиваме како реално, на после резултатите се поразително лоши. Значи, овој народ едноставно веќе, и сметате дека ключно е 2001 кога
веќе овој народ се прекрши и мисли со своја глава, без оглед што му пишувате, што му зборите. Види, можеш ти да предизвикаш паника дека ти има утре земја? Како бувате ја бувате? Пошто народот верува во чуда и во такви работи. Но не може да го излаже никој политички. Како може, еве вака да речеме? Овој, закачи. Како може левица да тврди дека народот во сиромаштија го пљачкаат не знам што и во ист момент да го брани однесувањето на Евана, која, да речеме, ни една пара речи си не вложила во Македонија, иако има обврска. Да биде против, нели, мнозинското население вика, абе не одра, кожа ни одра. Како можеш ти да браниш крупниот капитал и во исто време и да викаш дека си левица и дека го заставаш лумпен пролетаријат? Како можеш ти да замислиш? Ја уште не можам да замислам. Било кој од овие господа, да го замислам како цапа у, не знам, еве, кај Клучката, кај континентал. Па еве првпат го видовме Фрчковски на избори. Првпат го видов Фрчковски на изборите како идеше меѓу селани, кравари, првпат го видов да, да. И кој муабет го фаќаше? Еве, молим ти се. За името и толку. Не знаат они да разговарат за тоа. Прво не знаат. Јас сум го прашувала и Манасиевски на времето, нели ке фатеа реформа ке правеа со Славко Петров. Сме го собрале, не викам, добро бе, вие прво не знаете шо е нива. А не па реформа. Нели делеа парцели социјално да ги решеле случаите, парцелите така ги изделеле, нема ни пат да си стигне човек до таму, нема семенски материјал. Тоа е како мали джокица замишля реформа. Ти бе, викам, си бил некојаш на нива, со лакирана кондура, не бе, пријател. А, да, сум се шетал у овоштарник. Абе, не да се шеташ. Да напрскаш, да... Знаеш ли ти шо е? Кога, што никнува, кога... Ај, викам да те однесам се у Бавча, дали ке знаеш шо е Нане, а што е Магданос? Толку они се разбираат у... Сеќаш, и сега ти викај, ке ме... Народот ке му чукале на врата. И шо ќе ми каже кој ќе ми дојде дома? Да. Шо ќе ми каже? Дека оваа власт е здисана, дека нема демократија, дека има само волија. Све ќе се согласам. Све, еве, не чини, ау, леле, леле, каква е? Ти, пријател, шо продаваш сега да видиме? Па еве, Бранко го сакаат, жените го сакаат симпатичене, па нема да го носиме у кревет. Популарене. Бранко, кој си го сака, си го зел дома и си го има. Бранко, треба да ми каже шо ќе работи. Медиумите го сакаат, ќе го поддржуваат, ќе што и да каже. Добро де, насловни страници има. Нека го поддржуваат. Видовме дека дури и на инаугурацијата беше на денот на инаугурацијата на сите вестници на насловна страна и беше Бранко Црвенковски. Штом ти немаш една реченица, пошто ние на Груевски... На инаугурацијата на Иванов, сакав да кажам. Да. На Груевски дзрцките му ги извадивме. Добро. На Љупчо ич неќам да кажам. Так. Затоа што немало демократија во партиите, биле султани... Немашо неаме да. Напишано. Так. Штом не можеа да го констатираат фактот дека човеков ги построи како овци, му аплаудира, а не зна за што? Ништо, тој човек не им кажа што ќе работи. Само им рече, ве распуштам, воредни околности, војно сте, по 15 дена ќе ви кажам кој ќе биде фаца во СДСМ. А по 3 месеци ќе ви кажам зошто сте вие членови во СДСМ. Програмата. Е, па... кои се... Они може... Штом тоа медиумите не констатираат? Немањето на демократија во самата партија во овој процес... Ако сме го констатирале за сите други, така. А ова сме го преспале и за нас е нормално да речеме дека бил устоличен лидер, устоличен со акламација, значи крал. Си седна, му го дадоа жезлото и он вика сега јас сум сам. Добро, ги знаеме неговите, начини на капацитет медиумски на работа. Што мислите како ќе не како... е он крив?
Јас него ќе го бранам. Кога ќе си најдете ваква паства, што мислите, како ќе се понашате ви? Кога имаш овци, стрижи, бричи, па, не, прави джемпери... Е, сега, негова вина е... Биено сирење... Што он создаде такви кадри, си ги бира, што не доаѓаат луѓе со мозок таму, или со карактер, со интегритет ние викаме, него идат, ете, такви. Кариеристи, што ќе аплаудираат, што и да каже. Така да, тој има лична мисија, нема социјалдемократска мисија, нема он... Има лична мисија, го нервира овој Малиов, што го тепал толку пати на избори, а он го подценил. Очигледно го подценил. А претходниот Мал го успеа да го анулира? Пошто и тој го викаше Малиот. Да, ама тој Мал му пашеше. Беше материјал погоден за мање. А овој не е. Овој е некој друг материјал. Господи Велиновски. Мртво плачен и на живо се смее, затворен, не можеш да му продреш, игра широко и далеку, и катастрофални грешки со тимот, ама очигледно таа мала игра, ситна игра, не го занима. Он нешто крупно игра. И овој се нервира. Се нервира затоа што не може да му парира. Сосема друга матрица е. Не може тука никако да најдат спојка. Тоа е мисијата, затоа немаат програма. Ајде малку, во вториот дел би сакал да поанализираме и состојбите во власта, каде греши, кои се смерниците, што критикувате, кои се слабите точки, кој што би требало да се коригира тука, и да направиме сега една пуш пауза. Мене ми да. Се припуши, стварно и ново кафе треба да стаја. Некој ќе помисли дека пушите. За мене се жартувате. Ја ги баталив цигарите, али со душа и срце гинам за пушачите и нивните права. И јас мислам сега да организирам дали партија, дали владина организација, стварно не, кој е овој третман расистички? Не, стварно расистички во Хрватска третман. Си ставија као еврејски ветраки. Звезда на Дутрински извади звезда, вика, јас сум пушач. Со Давидова звезда. Добро, пушач по повеќе основи, така да, да. Јас се концентрирам на цигари. Одиме со кратка пауза, па се враќаме назад во студио. Маторанти, ви информираме дека Факултетот за информатика и економскиот факултетот Штип оваа година повторно ќе имаат дисперзирани студии во Струмица. Оваа учебна година на овие студии. Почитувани маторанти, ви информираме дека Правниот факултет Јустинијан I од Скопје оваа година отвора дисперзирани студии во Велес, на кои ќе се примат 100 редовни студенти на програмата Правни студии. Минатата учебна година, 85% од завршените матуранти во Република Македонија се запишаа на факултети студираат. Не пропуштајте ја шансата. Знаењето е сила, знаењето е моќ. Почитувани матуранти, ви информираме дека Правниот факултет во Кичево, кој е дел од Државниот универзитет Свети Климент Охридски, веќе функционира во целосна опременост и екипираност. Оваа учебна година, нови факултет 150 редовни и 50 воредни студенти. На дисперзираните студии нови факултет во Битола ќе се примат 100 редовни и 30 воредни студенти. Оваа година, овој факултет отвори дисперзирани студии во Струга, на кои ќе се примат 80 редовни студенти. Можност за упис има на програмата Правни студии. Минатата учебна година, 85% од завршените матуранти во Република Македонија се запишаа на факултети студираат. Не пропуштајте ја шансата. Знаењето е сила, знаењето е моќ. Дали си сигурен? 100% сигурни со животното осигурување на Кроација осигурување. 100% дизајн. The environment,
Hyundai. Drive your way. Grižete se za vaše zdravlje. Koristite prirodni proizvodi. Dr. Galen, sirup od jaglika. Golesnove iskašljuvanje to pri produktivna kašljica. Dr. Galen, sirup od Bilsles je ublažuva suvata i neproduktivna kašljica i golesnove iskašljuvanje to. Ribino maslo sa aroma na čokolado, odličan izvor na vitaminite A i D, kako i na esencijalnite nezasiteni masni kiselini omega-3, sastojci koji se neophodni za pravilan rast i razvoj na djecata. Dijetetski proizvodi od prirodno poteklo. Galenius Farm. Повторувам, ќе го вработам секој македонец. Значи, апропо вашето прашање, секундарно ќе ви одговорам. Сум спила само со еден маш. Перпетум мобиле. Нова Македонија. Вистината пред се. Почитувани гледачи, Мирка Велиновска е... Велинова или Велиновска? Велиновска, Велиновска, добро си кажав, добро. Мирка Велиновска гостин во студиото. Продолжуваме со разговорот. Дадовте една интересна, па не само анализа на политичката состојба и состојбата во опозицијата, току интересно, направивте една компарација. Ја ретко сум слушнал вака убаво некој да го објасни со идеолошките матрици, зошто некои работи во Македонија се случуваат како што се случуваат и зошто некои влегува во некој, така наречен, ќорсок, dire straits, што викаат англичаните, а некој успева да се исхендла и покрај тоа виртуозноста на една етаблирана, на една етаблирана врхушка која владе едноставно олигархијата, политичари и така натаму, кои владе едноставно и ми ја испуштија целата власт од раце, ја испуштија... Ја испуштија, тоа се природни процеси. Природни процеси. Едноставно, кога вие не давате ништо ново, јас тоа, значи, на Црвенковски сум го кажувала уште од 95-та година. Значи, примерот на, не знам, кој да го земеме, на некој хит пејач. Так. Не, јас Майкл Джексон стално го вадев, као така една... Супер, супер. 80-ти години вадеше нови албуми. Човече, ако ти нон-стоп преработуваш една песна у 10.000 варианти и мислиш дека ми ја продаваш како нова, не, увото, ке ми Бог ти се, ке речам, ај, гаси го тоа радиото, не можам да го слушам овој, пак исто, пак исто. Само ќе ги преврти зборовите и ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, не може тоа. Тоа им се случува на луѓе кои се само доволни, кои мислат дека се дадени со право, не знам, аристократско, на наследство, на не, тој не се труди веќе. Тој е блазиран, тој е декадент. Блазиран, интересен збор. Да, и декадентот не може да ми произведе мене вредност. Од друга страна, тие што биле репресирани, тие што имаат потреба, имаат енергија да покажат нешто. Е сега, ако сум им го пропуштила ја од мрза, мојот простор на кој сум играла. Во политиката нема празен простор, да се разбереме. Ми улетал некој и ми го собрал гласачкото тело. Ми го собрал со жива комуникација, со интересни идеи, со нешто што е ново, нов стил на работа, нов стил на комуникација. Но они сега се обидуваат да кажат дека со манипулација на медиумите, па све е манипулација, му е наметнато, нели? Прво проблемот за идентитетот, антиквизацијата за која зборевме на почетокот и така натаму, кој му наметна? Дека ВМРО, дека ВМРО си игра со народот со тоа што му наметнува сега криза на идентитетот, дека не сме Словени, а сме Словени, и дека со оваа антиквизација само се кочиме. Тоа е пак замена на тези. Замена. Јас сум така македонец. Со целото наследство од праисторија до тука. Ја така се препознава. Кога ти ке ми упаднеш
во мојата идентификација, само идентификација, и ми викаш, веди, оваа половина од тука не е твоја, од тука ја ти викам. Што партиска директива, не гледате вие дека, ако еве, ако сакале да го јакнат тој, да речеме, словенски елемент од мојот идентитет, добро, па не го јакнале. Не. Па, све останато онака како што беше. Не го јакнале. Пишувале книги. Не. Се грижале за реставрација на цркви, на манастири? Не. Отишле да копаат по архивите во Ватикан, во Цариград, во... Не. Што? Значи, ни тоа не им било важно. Ајде да идеме од 41-а до 45-а. Направиле нешто, дигнале некој споменик, обележале нешто? Не. Како сега... Значи, испаѓа како српските джандари 17.000, како бугарските екзархисти и грчките не знам што, испаѓа дека и овдека дел од политичкиот амбиент, така наречен лево-авангарден, имаат иста агенда. Да ми го измијат идентитетот и јас да бидам граѓанин. Страшно разбирање имаат за сите национални програми на етнички заедници во Македонија и никакво разбирање за мојата потреба да си ја истерам идентификацијата до крај. Ама таа се... Поготово кога ми е загрозена од сите страни. Таа се оквалификува со многу тешки зборови од страна на опозицијата фашизам. Значи, нивните опозиционерските и НГО-ата на диктирани од Сорос, значи се што отиде. Па има ли поголем фашизам од тоа да ми се забрани или да ми се пропагира внатре дека треба да сменам дел од мојот идентитет. Треба да се откажам од името преку кое се препознавам. Кој им го дал тоа право? Па за тоа гинеа луѓе у Втора светска војна. И како победници си добија право на еден дел од територија да формираат држава. Кој се тие да ми кажа дека идентитетот па и не е толку потребен? Потребно е да си член во тој и тој клуб. А што кога ќе умре тој клуб? НГО-ата идеја, вика, зошто толку сме се фатиле, да ви кажам само, докаде идеше таа перверзија? Вика, лизгачкиот идентитет. Каков е, викам, тој лизгачки? Па јас го слушам тој идентитет. Па еве, шкотландјанец кој се од... Викам, збориме за Шкот, кој има зацементирано својата историја. Не. Викам, збориме за земја која... Секој од нас... На индивидуално ниво, ако сака, може да се пише не Шкот, што сака нека биде. Да, ја можам да се пишам овде француз, не се ама тоа не значи тоа... дека и Франција ќе ме прифати. Така, овде не се работи за тоа. Овде се работи да се да преименуваше една држава по волјата на друга држава и под притисок и да се откажеш од она што се чувствуваш. За тоа се работи. Тоа е пар екселанс фашизам и можам да го споредам со холокауст физички, кога сака некој да те истреби. Само наместо во гасна комора, он ти вика, ти си фаца, ама немаш ни еден белек. Ништо не е твое. Пипни лево, тоа не смееш провокација е. Пипни десно, тоа не смееш антиквизација е. Сврти се назад, те чека, кој стигне. Зошто? Зошто се така? Затоа што треба да бидеш потантна маса, да не постоиш. Македонија од... Зошто македонски парти, македонски луѓе... Вишок држава е. Никој не ја планирал. Кога ја поделиле, рачунале дека го завршиле на 4 држави. Сметате дека има здрав фактор политички и невладин фактор кој работи токму на рушење на идентитетот и оваа држава? Не мора да се свесни. Доволно е да се глупи. Ти, знаете, не, како се... Ова реченица немам што да ве подпрашам. Не, па... Но, оно што сакам да ве подпрашам, повторно, уште нешто во врска со... Уште во врска сега бидели со власта. Опозицијата обвини за 30.000 партиски вработувања. Интересна теза, кога ја извадија тие 30.000 партиски вработувања и секој ќе рече, ах, проблем. Но, од друга страна, значи, вака, расте невработеност. Да. Значи, еден проблем го има Македонија, што е мала држава, и на времето знам
американскиот амбасадор Кристофер Хил стално викаш, вие имате еден проблем. Фантастичен човек. Да, имате еден проблем. Вие сте организирани во системот друштва. Значи, се знаеме меѓу себе, партијата си е дуќанче, фирма, и таа која ќе дојде на власт, си вработува свој луѓе за да не и се разбегаат, а и така да си ги контролира и парите, и привилегиите, и све. Значи, мене не ме потресува што и СДСМ и ВМРО веројатно вработуваат луѓе со партиски книжки, бидејќи тоа е наследство од еднопартискиот систем и фино си функционира, никој, дури ни ВМРО не се труди така колку што треба, да, не се труди колку што ја очекувам дека треба да го да прекине со таква пракса. Но СДСМ почнува, така да речам, да тресе зелени, веројатно заради тоа што изгубиле само контрола или веројатно затоа што мислат дека ние како народ сме многу необразовани, па можат со вакви демагогии да излегуваат и никој да не се праша. Значи, 30.000 вработувања нови, за што е обвинета оваа влада, се 30.000 нови вработувања. Уопште не е важно дали се партиски војници или не, граѓани на Македонија се. Е сега, ако се нови вработувања, тогаш следната теза или тврдењето дека расте невработеноста не може да држи, не е логично. Или да ова сега законов за полиција, за МВР, добро, ги слушаш, не ти се верува. Прво на комисија ја обвинуваат владава дека сака да го партизира МВР, бидејќи ќе идале, ќе се пензионирале околу 2000 или над 2000 службеници. Добро. Им вика, значи сега ќе вработите 2000 нови партиски војници. А втората реченица е ова. Ова е најголемата партиска чистка што се врши во МВР. Значи, во истиот момент кога ја обвинувате власта дека партизира, следи признание дека вие во свое време сте напукале 2000 војници. А сакате да кажете, да, дека таа е чистка затоа, да, дека чисти од нивните кадри, нивни ги чисти кадри со нив. Е. Тоа значи дека они направиле истото. Е. И сега гледате како си ја избиваат аргументацијата. Знаете, со таква демагогија да очекувате дека ќе победите на кој сакате избори. Тоа е илузија. И мислам дека Црвенковски, пошто таму е веројатно најинтелигентниот, меѓу овие што му молчат, а вака јавно се бламираат, тој знае дека на избори не може да победи. Значи, на избори СДСМ ваков не може да победи. И тој е едини свесен дека они немаат снага да направат реформа во партијата. И затоа играат на воредни околности, на омраза, на стварање паники, хаос, на создавање атмосфера. Ке има, да, да, радикализација на албанскиот, да, фактор. Не, вие го пумпате. Учествуваат во активирање, во пумпање на атмосфера погодна за воредни мерки. Затоа они рачунаат на криза, сметаат на вака со подгревање, каде ни одат народни пари, па мислат дека ако некој направил, не знам, споменик, бик или шмизла, дека тоа народните пари се потрошени. Тоа стимулираат они. Зошто се градат музеи, а не се градат, не знам, фабрики. Јас, значи, таа... Како се вика, шалтање од црвени кмери... Многу интересно, да, до... многу интересно. Кога велеа, се сеќавам најческа во едно, вика, зошто се гради, не знам, споменик на револуционерите од ВМРО, а не се градат школи. Па токму проблемот е школи... се градат? Ма не се градат школи затоа што паѓа нателитетот. Дали само, мислам, никој од нив не се заинтересирал, нели падна на уставен ова, да, помошта за во неразвиените, да, подречја.
сега доаѓам и до уставниот. Колку само учители се отпуштаат од работа, немаат работа затоа што нема прилив на деца. Нема прилив на деца. Интересна има една теза. Популациона политика да прашање понудат како да се врати животот на село, како да се оствари ова, еве да речеме, нели многу сакаат све што е од Америка, што доаѓа за нив е непобитна вистина. Добре. Па еве, него ни слушаат милиони Обама што им кажува. Дека треба да се вложува во самоодржливи мали заедници. Треба, како треба да да се стимулира раст на население за да може да се обновува нацијата, работната сила, производството и иднината. Ништо не прифаќа. Сиде со таа теза дека ВМРО ја има апсолутната власт. И на момент дури ќе поверувавме дека целата власт во оваа држава ја има ВМРО во парламент, влада, во институциите. И видовме како еден куп реформски зафати, сериозни реформски зафати, почнаа да паѓаат токму во времето кога дојде, кога се најави враќањето на Црвенковски во СДСМ. Прво, ме интересира, дали е таймингот вака направен, затоа што, например, веронауката во училиштата не се покажа, напротив, се покажа како многу позитивна и многу добра, како од етички аспект за учење на децата, падна веронауката, падна многу одлуки на оваа власт, под обвинение дека тоа биле недобри закони, така натаму. И сега се прашувам, колку реално ВМРО владее со оваа земја и низината идеологија едноставно. А одеднаш гледаш дека уште владее еден менталитет на... Така. Значи, прво да расчистиме. Кој сака запали цеја? Не. СДСМ тврди, а и Любе Бошковски го слушна вчера или завчера, СДСМ уште пред изборите тврди, веројатно во напад на инат, не сватија што пролупа, тврди дека ВМРО е полн со кадри на СДСМ. Така? Добро. Значи, ВМРО од ДПМН не е на власт. Тоа Бошковски го каже и овде, кога беше за време на изборите и инсистира на тоа. Бошковски само го повтори тоа што СДСМ го тврди. Добро. Дека немаат уствари ова... Кога ова сака... не биле ВМРОвци, ова било СДСМ. Така, кога сака да направат раскол, да. Во нивното гласачко тело и забуна, испадна, смешни, бидејќи кажа фактички дека ВМРО не е на власт, а уште побалку ја има апсолутна власт. Испаѓа дека кадрите на СДСМ, односно СДСМ, делегирал свој представници и владее во Македонија преку ВМРО. Да земеме сега дека е тоа така. Каква разлика? Не им смета на нив, да не се лажете дека им смета веронаука или како се вика тоа црква на плоштад или реформа што почнал во судски систем па ја урнале, на здравствен систем па ја урнале, не. Крајната цел е на крајот на мандатот да излезе и да каже: ветија ова не остварија. Ветија ова не оствари. А ова е само дневна доза за да те залажува. Дека да дигаш галама, да те замајува, меѓутоа на крај ќе остане ли фактот дека ми ветил екстерно оценување, ми ветил хасап стандард, ми ветил фискални каси на пазар, ми ветил... Што све не ветил? Се сеќавам ова како... А него му паѓаат... Фискализацијата, колку имаше против... Цел СДСМ беше на нозе тогаш против фискализацијата, кога ВМРО јас проведуваше. Епа, и за камерите у болници. Нели, тоа било упат у приватност, а сега, кога беше пред два дена на CNN, ни покажува дека благодарение на таква камера во болница, увиделе како умира пациент, а се шетаат тука доктори и сестри неа примат, со таа камера, па нормално, тој сега ќе изгуби работа, болницата ќе платја пенали, меѓутоа... И ќе се внимава на други. Сега се компромитира, сега е фаза да се искомпромитира све што е новина, а што го ветила, да речемо, гарнитурата на избор. Мене, како гласач,
кога ќе излеземе на избори, уопште нема да ме интересира кој го минирал Груевски неговиот тим. Него ќе речам, господине, она што ми го вети, ти него испуни. Нема олеснителни околности. Не ми е гајле што те попречува. Да. Ти си тој што кога си ветил реформа има да ја спроведеш. Уопште не те прашувам како. Колку сметате сега, одлуките? А сега Уставен суд, сите тие да? Се чивиите кои таа та им ја задачат. Вие мислите, мене, искрено ви кажам, не сум ја човек кој знае дали треба верска поука или не. Ја не сум имала. Може сум хендикепирана за тоа, не викам. Но мајка ви и татко ви имали? Да, што е точно. Меѓутоа, кога се донела одлука и мнозинството народ ја поздравува таа одлука, баш кога го бирате вие денот, значи ја немаше ни да обрнам внимание, ако не беше тоа, баш негде кај Великден. Значи, вие смислено политички темпирате порак за да предизвикате раздор. Раздор. Или разочарување, или бунтовни реакции, или судирање на ова, за да можете после политички да профитирате. Бидејќи веронауката идеше так година дена додека одлуче, тоа можеше, тоа може да го одлучат и во септември минатата година. Екстерното оценување. Так. На наставниците. Прво, медиумите билда незадоволство, лажејки ги учениците, дека фактички они идат на уште едно тестирање, а не наставниците. Да. После, за толку многу европолјупци, да не кажат основна информација, што сите ја знаат, кои имаат некаков контакт со Европа, дека екстерното оценување таму е алфа и омега, како ти ќе проверуваш, како ти работи школскиот систем. Еднаш годишно се прави во секоја земја. Излегува членови на СДСМ и јавно ги поддржува матурантите против тоа да ви реков. Уставниот суд штом се вклучи во тоа. Јас не уставниот суд го знам. Тоа е по заслуги после секој избори кој му учинил на Црвенковски добил титула уставен судија као благодарност. Ова е многу сериозно обвинување. Ама не е шо е. Шо се да ви кажам, Инги Лизова дека 94-та изборите ги одработе. Да ви кажам ова Мирјана Трајковска и не знам како се вика, заслугата нејзина. Да, таму нема човек кој дошол заради тоа што е бадентер, познавач на уставна материја. Таму се најверните и најпроверените луѓе на кои се должни да му завршат работа, бидејќи тој ги поставил. И крај. За нив ја немам проблем. Имам проблем со Груевски. Јас не можам да верувам човек кој ветил реформи да гледа како му ја сесираат и да излезе да рече, видете, мене совеста ми е чиста, ја важно ви напишав. Кој те пита ти совеста, кај жена ти дома, кај мајка ти, сам, у соба, испитувај се. Сметавте дека требаше многу похрабро да застане, па да му се спротистави на Уставниот суд, но ја мислам дека он судски се уплаши заради медиумите. Здравствен... Затоа што... Па гледате вие, здравствената реформа, со кој ентузијазам се почна? Да. Кој модел да го изберете, вие нема да имате идеален систем, но кога сте се нафатиле со тој систем, истерија има да крај го истерате до крај. Му ги соборија Уставен суд прво со докторите, нели? Еве сега гледам, невладин сектор ќе правил некое тело, па оно ќе измислува реформа, ќе крои. Кој ќе крои? Теута Крашница и Сем Вакнин? Ќе ми кројат реформа здравствена? Нонсенс. Па ви се молам, не е ова NGO систем. Знаете што е здравствен систем? Здравство, социјала и економија, тоа се сектори треба... кои треба да се одрадат, тоа се столбовите на едно општество. Сметате дека Груевски многу попушта поред притисоците кои ќе му се јават? Не знам што прави. Не, или како... нема добри соработници, добро, а нема храброст да ги одфикари,
Pazite, reforma ne može sam čovjek. Reforma mora da ima i politička volja, i opštestvena volja, i ambijent, i sve. Ne možeš da trgneš sa reforma ako ne si go odrabotel terenot za da mene da me privlečeš. Ja mislim, kako građanin ja da razvram što radiš. Ja mislim deka na seko je takvo što ne mu odgovara, naprimjer, na jedan televizija i koji je počnat posle jedna nedala perdašenje i oni se povlekuvat. Vidite, oni može da se povlečat, međutim šteta tak je naprat. Gledajte kakav haos ima. Haosot je создаден во главите на луѓето, поима немаат што се прави. Кој пример да ви го давам да видите? Па еве, се дигнали фрката за една од најтешките реформи за бруто плата. Никој не кажува дека тоа ти е обврска, сакаш нели да се придвижуеш према Европа, дека мораш да ја направиш. Дека мораш да ја направиш, да ги... Фокусот беше, ке се украдат прво парите. Лажно се представува, не знам за погрешна пресметка, за не. Фискализација, да не пройде таа финта, после леле системот рокнувал кол, со месеци нема да зимате плата, ќе ви касни плата. Сваќате, вие стварате атмосфера на паника, на недоверба, на избезумувате народот, како сега што ќе му речат, утре голем земјотрес ќе. И овој излог, па вие, токму тоа се случи тоа вчера, деми. Таква злоупотреба, таква манипулација, таков злостор против собствените сограѓани. Испаѓа ли, господи Велиновски, испаѓа ли дека сме ние заложници на едно малцинство? Владејачко малцинство? Да, па тоа вие кој Јужна Африка. Кој ги контролираат? Неколку вестници? Белци малтретираат 2 милиона црнци. Тоа е. И вие, сега, јас, да речеме, уопште немам разбирање за оваа влада. Уопште немам. Мене ми е ветено. Јас сум уште и скептик. Со скепса ја дочекав нивната програма, бидејќи си викав, кај може ова да се одработи? Книжурина. Со кого ќе се одработи? Значи, го знам амбиентот, живеам цел живот у Македон. Ја чувам за следните избори да ја вадиме. Сум ја вадил, сакав да видам каде е утињат. Првите две години, викам, човече, овие до запирка си идат по програма. Тоа очигледно некого го извадило од памет. Но гледам дека крупните проекти... Нема значи, да се завршат. Се откажува пребрзо. Или се откажува, или се повлекува. Не може, бе, човече. Сакаш да бидеш реформатот. Преродба си ветил. Знаеш што е преродба? Дури и еднолки се подсмеваа на тоа, како им викаше хипикота, бе, добро, бе, сакате глупи деца да останете, бе. Мора да има екстерно оценување. Ма нема, цела Европа. Цела Европа е го и. Јас се сеќаме години, бе, која бев у Енглеска, ме фрапираа тие годишни извештај. Ти вика. А не правиме... Оделенци, 48% завршуваат, не знаат... Господјо Велиновска, не само операции, тоа. Ние не направивме сериозно поместување во школството, ние останавме на системот од пред 60 години, да. А спроведуваме нови и само се преоптеретија децата. А не воведовме од деца, бидејќи јас сум како родител, жртва на самоволија на професор кој си живљава врз детето и така натаму, затоа сега земав кредит, па ќе го испишувам у приватно училиште и така натаму. Јас сум приморан, јас сум жртва, јас сум толку напизден на тоа, не можам да ти опишам колку, затоа што како родител, токму тоа мене ме газат. И сега тие реформи не се спроведуваат, зашто? Па еве, во претходниот мандат, решија да ја растурат, како се вика та корупција во високото образование. И не почнаа од Скопскиот, него решија од Тетовскиот да почнат, нели? ДПА беше коалиционен партнер. Што му направија нарушити? Уште што него линчува, не било кој, професорите од Скопскиот универзитет. Тоа било нарушување на автономијата на универзитетот. Контрола дали некој краде или не, дали ги пљачка студентите, што им дава као услуга интелектуална за тоа што плаќа партиципација некој дете,
го прогласија за упат у автономија. Колку пати сме виделе тоа борците за човекови права кои ќе им влезе полиција и ќе им најде оружје да го прогласува дека е тоа губење на демократија и право. За тоа во сите околни земји, значи вклучително и овие Западен Балкан, со лисици цел народ да ги види. Те у Крагуевас, те у Белград, те у Загреб, професори кои им лепеле прстите. Овдека не можеш ти на нашите универзитети да видиш кој, пошто знаете, титулата професор е на реизбор. Вие сте должни во рокот една година да издадете два научни труда, па не знам, во рокот две години да извадите книга со тези, да си го обновите, па да си останете пак професор. Е, ако влезе таму контрола, ќе видите вие дека 90% од професориве треба да станат, не знам, там, помлади демонстратори. Еве, Васил Тупурковски. Добро. Професор. Так. На него ми паѓа добро прво мислата. Кога последен пат има напишена книга? А титулата ја држи, катедрата ја држи. Бучковски. Кога последен пат, еве сега слушам, книга има, ама за политика. За Македонија дека не е веќе држава на македонски народ. Тоа има. Што, кој труд го има напишано? Што, значи, вие, пазете, ја, и оне од тие што го плаќаме. Секој од тие професори на државен универзитет е службеник мој. Он мора да се отчита, да се отчети. Ние, на наш грб е, граѓаните плаќаат. Добро. Е, сега, од таму поидовме, затоа сум ја љута на оваа влада. Која ќе тргнеш, исто има јас да идеш до крај. До крај. Не ме интересе, ке создадеш амбиент, ако треба дење и ноќе, ако треба во медиуми, нема да се симнеш од медиуми. Ако ти прават блокади, ке си најдеш таму каде што има, валјде има некој што може да ве викне. Ке бараш да гостуваш, ке бараш соочување со противникот. Ќе го тепаш на отворена сцена, со аргументација, со ова, со... Не, валјда нема сега да се учиме како се работи тоа на терен. Еве, како што... Ја би сакал да бидат... застани. Да бидат упорни за реформите, како што се упорни за изградба на црквата на Плоштад. Не, не, за све. За све. Јас реков, не ќам на крај, на избори да се појави... Што сметате дека... И да рече, еве, направивме сметате... таму, не знам... 30 сали, 20 пошумување, не, не. Сметате ли дека... Уста, реформите мене, системот да ми го смени. Но, системот. Не, но за минење на системот е потребно прво реформа во школството. Овие дисперзирани... Сега, немаме ние време така. Пошто, нели, сакаме итаме негде да фатиме добро некој воз. За жал, оваа генерација и следната има да се утепаат од работа за да прескокнат десетлетија. Меѓутоа, кај нас оваа тврдоглавост, не може мене... Пред две години обврска му било ХАСАП систем, не, 2002 ХАСАП систем да се воведе, 7 години нас ни се малку да се подготвиме. Па, и уште се малку бунат. Турско робство, 5 века ќе седиме ние додека влезем во Европа. И уште се бунат луѓето за воведувањето во ХАСАП. Па он попушта. Зошто попушта? Требаше од нова година 2009. Види, економска криза, па не знам. Токму за тоа, пред нова година 2009, токму за тоа, како, што значи ХАСАПот и така натаму, и се попушти. Ајде да им дадеме простор уште малце на луѓето. Епа тоа видиш како ескалира. Прво со ХАСАПот ескалира, па после ќе ти излезе шекеринска наговорница и ќе ти ги покажуе тие чашите што коштале 25 евра, народни пари, облечена, брендирана целата, и ти кажуе, рачунајки, веројатно, дека сме ние селјачаана, која ништо не знае, не патува, не знае, дека има стандард за државници, за ова, нели, им ставаат таму отрови, плутониум и не знам што. Ова е специјална чаша која може службите кои веруваат да утврди дали е нешто загадено или не. И она ти излага, молим те, и ценовници си става и говори, значи, јас сум Раја, мене ми се обраќа... Ајде, шо... речи дека и од глава би му ги удирал на... Да, па... Нели како викаат они, глуп и поглуп. После тоа иде поглуп и вика. Оке му ги скршам од глава, не знам што. И на крај си викаш, човече, сакаат они уджингани, лончиња,
и оловни чини или овакво, да ги пречекуеме. Да, кога ќе го направиме тоа... А вика у Европа, ќе не европеизира. Кога ќе го направиме. Менталитетот да сме го. Тоа е опозиција, Мирка. Види, ако... Опозиција е сериозна ствар. Глисија, он ќе го искритикуе за оваа чаша, така? И овој ќе уцвика, ќе се повлече и ќе извади лонче. И овој, после на насловни страни, ќе видиш, селјачаната во лончиња пречекуе. Да. И пак ќе го јаде. Па, ама не е тоа... Затоа се согласувам со треба, треба да се истрае во тоа. После едно тоа е имало бонсаи. Бонсаи. Резиденцијата на председателство. Да, да, имало бонсаи. А шо сака да има? Гингар? Да посадиме тикви, за да му биде скромно доволно. Овци да пасат. Шо сака? Овци да пасат. Тоа е интересно. Мисто за последнја треба. Не. Тоа со народните пари, ти, реков, некој кој сака сега да ми глуми мене пролетерска партија, се зезнал. Ке мора да си облече боросанки и она, како се вика, работничка униформа и тоа да ми шета 24 сати секој ден до изборите, за да му поверувам. Да иде да се вози у 101 раскапан, да не иде нигде на, на одмор. Зошто ја сакам да прашам, со кои мои украдени народни пари се шуткаат на вамуната? Како вика? И да, кине, да не сработеле и да нешто. Кине, и да кине патики на раскрсници од протести. Абе, не, нека стопира, па нека иде до Грчка. Таму да ми се зезаат по 10-20 стана на тепа. Од каде им пари? Кој им ги остае у наследство? Абе, тоа... Груевски е голем виновник и ќе биде. Ја уште го држам, како се вика, со еден жут картон. Чекам да видам до крајов на оваа година, пошто знам дека е на притисок изложен, а сака све да менаджира. Не ги остава, не бара од луѓето резултати. Ја да го видам, некој дека го отфикарил затоа што му рокнала реформа. Не ми е важно кој му ја рокнал. До сега нема никој така. Храш, ги чува. Ги чува. Значи, на себе си ја таложи одговорността, како Црвенковски, што сега му спуштаме за Фрчковски. Така. Тоа ти останува тебе за сва времена. Така. Не си ги разрешувал за грешки. Никој не понесува одговорност. Тогаш си ти одговорен. И кога ќе излезеш на отчет... Ова е добро што го кажувате. Кога ќе излезеш на отчет, крај. Така. Е, сега, тука сакам да кажам, имам анекс. Добро. Но и да падне Груевски на овие избори, СДСМ нема да се врати на власт. Тоа, памтете го, што сум ви го рекол. Ке гласа народ, као сега во Велика Британија, што се дешава. Може ли да ве заслона? Десна, некоја сосема, некоја аутсайдерска партија. Но овие нема да бидат. Ке води, ни овие може да не бидат ни. Може ли Бошковски тоа да биде? Бог да чува. Бог да чува. Тоа сум го кажал, а мислам не. Тоа е толку губење на време. Оствари, си има човек од мисија, си добил тоа што си добил. Добро. Да си го одработи, него може си. Да не прошам, може ли да ме прошам аутентично мора да се појави. Автентично нешто ново. Да, мора да, да те препознае човек. Не можеш ти да излезеш така само. Ја ви благодарам за ова ваша анализа воопшто на... не само политичките, туку и обштествените состојби кај нас. Интересно размислување. Гледам дека ги следите работите, дека ги, дека се подковувате, дека правите компари... Тоа работа, да, не, работа. Господја Вилиновска, да ви кажам колку е редко на такви што им е работа, последно тоа да го прават. Туку, ме интересира една работа, ме фрапиравте со последниот ваш текст. Ја би сакал за накрај тоа... Кој за пчелите? За пчелите. И зошто? Шо е фрапантно? Мислам, фрапантно е, знаете што, живееме во едно доба каде што NGO-ата овдека ни се... знаете што не ме прашав, чекај, ај, се регреси. За... Ај, ако разбирам дека, дека СДСМ, велите, има тамо луѓе кои те одработуваат за туѓи. Одработуваат и за себе. Шо биле за себе. Наборот, одработуваат за туѓи и така натаму и така натаму. Ме интересира, зошто Сорос толку многу вложува средства во Македонија да иде против интересите на овој народ. Не знам, Сорос... Ние така го мислите Сорос како човек? Дека уопште знае што Сорос, се дешава? Сорос си е цијаш. Сорос си е шпекулант, си има интереси, и јас не ги знам неговите, мене уопште неговите не ме ни интересираат, може секој да проба. Но, човекот што го води тоа невладино здружение... Неги се работат за милиони евра.
па, да, па се платиат вие што па тоа мислите? Се, а тоа се пари за кампањи. Па, нели, да. Секој ден читаме обвинување па, како владата трошала па, да. За кампањи, а не имаме секој дневни кампањи па, кои не, и до, се изложени, со, се, се продуцираат како вести, како новинарски да написи. Пошто немаше закон. СДСМ никогаш не донесе закон за да се знае кој ги финансира невладините. Лјупчо Георгиевски го донесе првиот. Не кјат они отче. Не кјат... Вие знаете кој ги финансира, да речеме, Хелсиншки комитет или... како се вика, Amnesty International или... Не. Вие ги знаете финансирите. Тоа се влади, тоа се кралски фамилии. Вие мислите дека од нигде немаат пари? Так. Гледате дека играат на берза, кој беше сега... што изгуби 100 и кусор милиони долари на берза Ели Визал, неговото невладино сдружение во Америка. Од каде? Играат на берза, акционери се. Значи, да не мислите дека е тоа, се седнавме ние сега 10 души и решивме невладино. Не. Тие имаат средства, фондови, кој има интерес, нормално, им ги дава, си има канали како се даваат, сестрински издруженија во други земји. Мисля конкретно на Сорос. Сорос има пари и дава точно за агендата. Агендата е ова. Да не мрдне Македонија надвор од ова зошто? Блато. Зошто му е таа идеологија не му могла? Па, што мислите? Да исчезне сама по себе. Кој, видете, во Европска Унија, меѓу другото, која ќе се отворат преговорите, има едно овакво и вика апликација или CV. Со што наследство, културно, историско, научно, влегува земјата таму. Сега ја вака поедноставувам. Кои личности вие од минатото ваше, со кои во науката, да речеме, придонеле за развојот на науката во Европа? И сега, кај нас, ќе има едно, знаете кој е, една празнина страотна. Да речеме, кај хрватите сум видела, не знам, тој го измислил налив перо. Пенкало. Па, да. Па Пенкало. После не знам тоа врато брска. Господинот Пакала. Па не знам так. Ова. Е, така. Никола Тесла. Треба да нема ништо. За овој од таму да рече, ние од вас немаме никаков фабер. Кој сте вие? Што сте вие? Они си завршуваат мисија. Да, колку луѓе во Македонија се свесни што одработуваат, тоа не е моја работа, јас да го знам. Но има луѓе кои за пари, има луѓе кои уопште не им е важно, има луѓе кои умираат од страф од промената Македонија. Зашто не се гледаат себе, ќе бидат маргинализирани, изгубени, како да речам, без своите кариери, без својата обштествена позиција. Никој ништо. И тие, нормално, тие си ја одржаваат оваа баруштина. Интересно што живееме во еден свет каде што секој ден ме гушат со, иако измрзнавме во ова глобално затоплување, па на крај кога видоа дека глобалното затоплување не држи, рекоа дека заради глобалното затоплување ќе биде ладно и таа перверзија направија, се сеќавате на господинот... Не, сега има најновата. Се сеќавате на Белами. Да, како не... Значи, него го исфрлија од кралското друштво, затоа што не одстапи од неговата идеја. Ја се сеќам на таа епизода, ја гледав во 85-та година, на Лабрадор, легнат покрај брегот и вика, ова е трајниот снег на брегот на Лабрадор. И покажува дека земјата влегува во ново ледено доба. И тоа не им одговараше, он не го смени својот став, не го прифати тезата на еден Ал Гор. Ал Гор искача од една... Не, добро, вака, постои опасност дека човекот ја уништува, мада природата се обновува. Значи, ние треба да имаме еколошка свест. Се согласувам. Но сами си ретерираат научниците од теоријата, па сега излагаат со нова дека за 3 години... Не, прво беше дека... Сонцето засилено зрачело заради ерупциите, па може да биле залажани дека ќе има трајни климатски промени, а сега излегуваат со теорија дека за 3 години ќе такви ерупции ќе има на Сонцето да ќе го пореметат целиот комуникацијски систем на Земјата. Така да тоа се све
Супер, мобилките нема да работат. Теоретичари... Се работи за една, за една друга работа. А ова зашо ја пишував е многу реална. И не вадат од памет, не знам, свински грип за 20 души, што се и така натаму, пандемии, се вадиме од памет, во ред. Човекот е на прво место. Но... Не, 70... добар е за паника. Добар е за паника. Но за 70% паника. Не. Од популацијата на пчелите на планетава Земја е изумрено. Од 2006 до денес е изумрено. И никој, мислам, за разлика од овде, кај што нема наука, мислам, кај нас, добро, која уопште не, не перцепира, дека немаме ни врапчиња, не знам дали си приметил, дека нема врапчиња. Так. Ластовички во градоиве речи си и да нема. Тие што се гнездеа, нема, од 99-та година ги нема. Надвор од Скопје славејчиња не можете да чуете веќе. Значи цели врсти ги снемува. Не зборам на, на глобално ниво, ама еве на микроплан ги снемува. И тие еколошки системи, мини еколошки системи се нарушуваат. Но ова го забележале во Америка и тоа сериозни институти се занимаваат. Ја бе фрапирана кога слушнав. Дека е тоа уствари значи, СИДА, така ја викаат. Добро, СИДА, на пчелите. На пчелите, значи, имунолошкиот систем паѓа. И кога паѓа, губат способност за ориентација и умираат. И сега гледајте, тука ни, е, ни било. Значи, поразен факт дека една врста пред нас исчезнува. И тоа не и... било која врста. Врста со која сме... прашува три четвртини од... Так, флората. Да, и, значи, немате еволуцијата, не може да измисли преку ноќ нов опрашувач. Јасно. Треба ја и вие со кошничките и да идеме да јасно запрашуваме. Така. Значи, вие замислете да ви, да ви го снема тој сој пред ваши очи, затоа што вие си, сте си... Преземали нешто хомо... светот? Вие ги преучувавте овие податоци? Они ово е фрапантно. Уште истражуваат што може... Тоа е комбинација, викаат, на причините ли. Значи... И тоа еродира, иде све нагоре да, и нагоре? Се шири. Се шири. Се шири. Е, сега што е предноста, да речеме, што може евентуално да ги спаси пчелите? Брзо се множат. Прво, што пчелите сами... Сами, значи, можете да замислите кое чудно суштество е тоа. Боже. Таква врска, таква свест за заедницата, или како да речеме, нагон, си даваат сигнал со, пошто тие околните така се разбираат. Кошница? Не, не, со, во една кошница. А, во една кошница, добро. Заболените работнички так масовно го напушта, ја напуштаат кошницата, да изумрат надвор, за да не заразат работничките, кои па се должни да ја хранат, нели, матицата, матицата да ја одржават кошницата. Да. Е, сега, бидејќи една матица со 100 мажјаци, овај, трутови, како се така викаат, дневно вади по, не знам, таму 2.500 пчели, работнички, значи, помножете колку може да се обнови животот. Но факт е дека, ако цела кошница се зарази, и матицата ќе умре, нели, нормално, и не може да, да се значи, обновува. Може би да, да, значи, да сега пчелите не чекаат, да, не чекаат ние да превземеме мерки, самите сами се откланјаат. Е, сега, мене што ми интересираше, кога веќе стигнало до Хрватска и Бугарија и Чешка и ова... Прашање кога и нас ја не знам, не, можда стигнала. Немаме податок. Немам ја кого да прашам. Немате кого да прашам. Немате, отворете вие која сакате страница. Нема страница нема за пчеларство. Пчелари. Не, не, колку вие... кошници имаме? Ама нема ништо. Ништо. Кого да прашате? Па не знае ни медарот. И ако умрела не некоја, си мисли дека така. Не ни знае дали вирусот има зафатен. Може и да, да не е стигната кај нас. Со оглед дека ние, нели, поише од пола земја неа ни обработуваме. Земјоделците немаат пари, нели, за пестициди, не е до толку можда загадена земјата. Оно што забележале во Америка е дека кај нив во урбаните средини пчелата нема сида. Затоа што нели там кај што живее човекот, тој се штити, нема пестициди, не запрашуваат
И таму нема. Во земјоделските региони има. Кај нив. Там, пошто они нели масовно произведуваат и храна, и све, тоа е све пуно со хемикали. Таму се зафатени. Е, сега ме чуди во Хрватска. Зашто во Хрватска? По кои канали? Значи, тоа е... Не е дошла пчела преку Атлантик. Него тоа излеа автономно, на светско ниво е нападната пчелата. Заради негрижа на човекот. А ја, еве, само една слика. Кај ги најдовте овие податоци? Како се инспириравте за овој напис? Гледам сателитски телевизии, Америка тоа. Наукава не се зафркава, а таму има и стварно еколошки невладини организации. Некал наши шлинкери, не. Так. И јас си викам, човече, ако ова исчезне, целата флора... Се доведува во опасност, не може да се... На што ќе изгледа, како ќе изгледа планетава без растенија? Кој ќе ги надомести, еве, нека ми кажат. Пошто една третина од флората ја опрашуваат пеперутки, и таа е пред истребување, а три четвртини, така, една четвртина, а овие три четвртини пчели. И се ти кажуваат колку изумреле во Америка, не знам колку во овие европски земји, во се... Е, сега. Во Африка нема податоци. Не знаете дали уопште има сида или... или па нема ни... кој да води сметка како во Македонија. Се надевам дека ќе пишувате и натаму за... Покрај истражувам, ама еве неам, не можам со шо, месец дена изгубив, човече, да склепам текст. Немате кого да прашате, неам, ми се смеат, кој ќе... Колку луѓе сум молела, дајте бе, побарајте негде, можда ја не знам да најдам, еве најдете. Син ми вика, деве, што си се фатила за ова? Кого да прашав, од толку теми ова ли си се фатила? Гледаш, ми кажа, бе, човече, утре знаете ли што е сива земја? Бе, нема да имам што да јадеме, ќе изумрат животните што се хранат со растенија. Или како што вели Елиот, земјата нема да пропадне во торжествен тресок, туку бавно цвилејки. Најстрашното во агонија. Ја друго слушнав, ме тешат бивши атеисти кои се просветлиле, добре, и тоа на светско ниво, дека нема таква штета што може да ја нанесе човекот, што, да речеме, Бог нема да ја исправи, пошто не, таман на нас ајвани да ни остави. Да ни остави ние да средно. Знаете, ако човек е атеист, нека ја земе само Македонија. Олку малце, олку утепани, да, со оваа анализа, да, и се чудиш дека обстоиме, тоа само Господ. Олку службите работат, да, толку, да, толку те работат, да, и обстоиме. Епа, сети се на Петре Мандрејски, пирај. Он те корне, ти се множиш. Браво. Господи Вилиновска, ви посакувам се најдобро, ви благодарам што дојдовте и за овој навистина за мене пријатен разговор. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Утре вечер во емисија ќе биде гостин доктор Кедев, и за неговиот ќе разговараме нормално за неговиот подвиг за освојувањето на Монт Еверест. Знаеш што ми е мене суштина приказната? Мислам, никогаш не ни предпоставив дека тој човек е алпинист. Не е ни Бог знае како алпинист. Ама кога си оштекал у глава... Тоа е слободен ум и големи амбиции, која имаш големи очекувања. Не. Ете, тоа е резултат. Ја мислам дека самостоен кај подвиг. Нас се постои во глава. Кога во глава ќе го одлучи и ќе го освоиш кровот на свет. Треба да летнеме еднаш. Мислам дека треба неговата, да полетаме. Дека треба неговата приказна многу широко да ја свати овој народ, особено оние што се најдоле у тињата и што викаат не можам да излезам. Може. Не, секој може. Да видат што е дефиниција за храброст, одлучност, решителност. Ете тоа. И го гледате, качи. 8000. 8000 метри, колку беше? 8800 метри. Ете, гледате. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.